Многу одамна заслепувачка светлина се појави на небото. Заблеска целата вселена и се роди сонцето. Звездите веднаш забележаа дека не е како нив. Не трепкаше, не беше бело и немаше тенка половина. Како што растеше сонцето, стануваше се позаоблено. Всушност тоа изгледаше како да е секогаш прејадено. Сјајните и занесени звездички му измислуваа подсмешливи песнички и гласно се кикотеа. Ох, колку сум тажно и осамено. Здраво, јас сум Земја. Мора да сме роднини, многу сме слични. Не, јас сум звезда, но не сум како другите звезди. Изрод, грд и смешен изрод, тоа сум јас. Чекај, тогаш и јас сум изрод. Ама ти не си звезда, ти си планета. Некако ми станува пријатно во твоето друштво. И некако ми е топло до тебе. Сонцето и земјата станаа другари. Еден ден тие си играа со топка. 3 топки им дофрли една на контена звезда. Земјата се налути, ја фрли топката толку силно, што таа летна далеку и се изгуби трагата. Сонцето тргна да ја бара. Одеше и се повеќе се оддалечуваше. Што се случува овде? Јас сум кралица на вселената. Каде е планетата? Што и направи на мојата најблиска другарка? Кутрата планета Земја. Мора да направам план. Знам, сега ќе јадам и ќе ги дујам образите со звездениот прах. И ќе спијам по 12 часа. Само така ќе станам голем и силен. И дојде големиот ден. Сонцето стана големо и силно. Дојдов да ги ослободам моите другарчиња. Јас сум владителка на вселената. Но незината радост траеше само миг. Почна да й станува непријатно, но веќе беше доцна. Не! Ти си нашиот херој! Извини што ти се подсмевавме. Свативме дека не треба да ги избираме другарчињата спротив изгледот. А сонцето пак разбра дека најважна е вербата во себе. И ден денес, сонцето и планетата Земја си играат со топка која ја нарекува месечина и се најверни другари.